трета недела од трагичната uh, судбина на апсолутно невино девојче, искасапено од монструми. Не само што моментот на смртта на девојчето е монструозен, не само што моментите, односно минутите, саатите на киднапирањето се за неа биле травма, току и самиот план да биде киднапирано девојче, а во тоа киднапирање да учествува во планот или во, во идејата и родителот, таткото, тоа е тоа се, тоа се моменти на тоа се работи кои се неприфатливи за нормален здрав човечки разум. Есе се од како мина сите кои што кажал, кои што објавил, кои што денеска планирам малку да ги разработам теорите теориите оти излегва подоста теориите на тоа што е во овој момент и што ќе биде или што се планира да биде или што се што што може да излезе од сето ова за за актерите има од рационални теории, анализи до фикс идеи до морбидни до некрофилски а со такви ќе почнам прво ќе почнам со најодвратната теорија една црна, една, не, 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 знам каков е тој лик, скриен, бот, јавен, сепак треба некој да го напише тоа, кој тврдеше дека девојчето е живо. Одвратно. А, со ова, а бил ли некој на погреб, го видел ли телото, она е жива, кој знае на се каде Значи, дно, дна. Втората, исто така, слична на тоа теорија, е Палчо е мртов. Едната работа е дека Палчо обшто не бил ни жив за да дојде во Турција, а втората е дека е во Турција убиен, и третата е дека не е убиен, но наме ќе го убијат. Во, во врска, она првата за девојчето е тоа е одвратно нешто, се кој може тоа да го напише, тоа, тоа е, е стварно не, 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 не за човечки разум. Ова второ, во врска со Палчо, <coughs> една работа е тука јасна. Турција е премногу сериозна држава, премногу силна држава. <coughs> држава се преголема, предолгата традиција, не само сега како република, него, предходно како е Османинске империја, А тоа е традиција и во полиција, и во тајни полиција, и шпионски полиции, и во правниот систем, и во председателскиот систем, и во дипломатскиот систем, што значи они имаат премногу сериозна дипломатија, премногу сериозни министерства за полиција за внатрешни работи, премногу сериозен председател, за да можат на случај на некој на некоја трошка, некоја палчуја за нив толку се пилевина. Да го, да го трошат својот имидж, дека го земале, па го па после ќе го убијат, или пријавиле дека дошол и го сликали и све, ама предходно бил убиен и не дошол до ова. Значи, uh, премногу сериозна држава е Турција. На крајот на криштата Турција има сериозни uh, барања, од Балтичките земји, пред се од Финска и од Шведска, од Сојните Американски држави и од Македонија, меѓу другото, за да им бидат испорачени э, джуленистите. Джима и овде, у Македонија. Така да нема да се игра со својата репутација Турција, и а е, нема да се игра со овој джокер за пазарење, Пратиме четворица, ви пратаме еден нема да се игра со својата репутација, знајќи дека а, самите бараат, велат, тие се терористи, джуренистите, тие се против системот, имаат такви злосторства, имаат такви акции така и така натаму. И се од друга страна, не го испорачуваме овој дете убиец. Не може тоа да биде. Нема да го испорачува, не е точно че го испорачува. Затоа што сак, ке сака да покажат дека како држава, како дипломатија, како како систем злосторниците од тугите држави кои направиле злостор на туѓа територија, значи не во Турција, ги испорачуваат на правниот систем на таа држава во конкретен случај Македонија. И дека злосторниците турци кои направиле злостор во Турција, а сега се избегани во Македонија, Финска, Шведска, Америка и така, натаму, треба да им бидат исто испорачања една од вака во голема мерка држечките теории интересни кои се разговараат во партиски кругови не во најголемите партии не во најголемата опозициона него во... во пониските партии од трет блок од опозиција па дури и во СДСМ е дека веќе е стапено во контакт со Палчо од страна на Оливер Спасовски, кој се уште има огромни амбиции да биде председателски кандидат и председател на државата, а ако ништо друго да биде председател на Социјалдемократскиот сојуз, и дека наводно контактот со него е направен uh, со понуда на Палчо на кого не му бега до животен затвор, а и овие тројце што се со него се 20 години до доживотен ако не се и сите доживотен. Меѓутоа конкретно за Палчо да биде брзо екстрадиран во Македонија, да не поднесува жалба таму, да дојде на по-безбедно, сметајќи дека турските затвори се. Иако тоа многу филмови се играа, меѓутоа дека турските затвори не се толку безбедни. E, и не се толку комотни за живење и дека социјалдемократскиот сојуз ќе му гарантира комотен живот колку може да е у затвор комотно тоа тоа е исто прашање, меѓутоа безбедно комотно така а, помеко сепак е тоа доживотен затвор во било кој затвор во светот да ако си да кажеме дете убиец или ако си педофил ова манот е одвратен третманот е таков како што си го заслужил. Uh, Меѓутоа, а услов би било да Палчо дојде овде и да изјави дека бил платен од русите за да направи овде инцидент за време на состанокот на ОПСЕ, и дека за тоа има добиено руски пари, а се користени а, релации, врски, близки до ВМРО допомене. Значи, вака, да биде инкриминиран ВМРО е дека е проруски. И дека сакал да направи инцидент за да забавата на Буја Росмани и на Димитра Ковачевски да ја растурат. Отприлика е тоа. Вака планот на Оливер Спасовски. Бо, мора, да е све само не проруска партија. Напротив, мислам дека комплетно траковатство е и премногу а, позиционирано, односно со поглед на Запад, тури нема ни доволен баланс, според мене. Uh, и ова е некаков обид да се ете, искалја таа стратегија што има в Сега дали е таа исправна или не исправна, не навлегувам во ова, меѓутоа тоа кој е атакот. А за сето тоа да биде искористен палчо. Тоа е во, во контекст на она што нам ни се прави уште пред оној референдум кој ние македонците го бойкотиравме и беше неуспешен, односно македонците застанаа за тоа да нема влагање во НАТО и во ЕУ ако има промена на име. А, нам со години ни потураат карикатурални фигури, разни дркотирачи, разни вегети, разни е, ненормални луѓе што се удираат главата од стол од маса додека се у некаков подкаст емисија и така натаму. А сите со они со со една сценографија тоа е знамето од Вергина позади, знамето од Кутлеш. Кутлеш, Кутлеш, Кутлеш нема ос, осмо крако нема сонце, нема официјално знаме, нема вентилатор, има само Кутлеш, Кутлеш, Кутлеш. И со со so, години е тоа така правено, не знам, нагрнати со кутлеш, преку глава со така, А типови полусветови, еве како што е мега другото и полчо, како што се оние од, кажеме, од Инфомакс, слични, родина, направија да ни, да се, да се огади таа сценографија. Без малку да ни се огади знамето заради не заради знамето, него заради луѓето што го промовира. Да ти е безмолку непријатно да ставиш знаме, да не бидеш поистоветен со истите вегети, тузуци. Да не бидеш исто исто третиран. Да не рече таа и ово ист како нив. Ево таа една стратегија од почеток да се одмили све македонско, све исконско, све патриотско, да секој се каже јас сум патриот, јас сум патриот, а да, во сушност монструми. Е и оваа последна стратегија која мене ми личи дека може да е многу близко до реалноста, а тоа е да биде донесен палчо со одредени бенефицији во за време на својот доживотен затвор, значи до крајот на животот. Од тамо ќе го носат бутел директно. А, да му се е, да даде изјава дека се може тоа не директно од Русија или ова, меѓутоа преку руски канали дека се дадени пари да тие да направат. Сега малку ќе секој ќе ми рече, знаеш, ми ненко не ти држи теоријата Во ред не држи ни една од овие, меѓутоа е реално би требало се да се потсетиме на што. На се што е. Исто така фактот што Не функционирала полицијата во тие денови каде што украдено ауто се шета ни Скопје. Каде што секој од нас кој возел ни Скопје барем три пати бил застанат од тие неколку дена. Документите, господине, возачка и сообраќајна. Како тоа ауто никогаш не е запрено? Како тоа ауто не се барало, а е пријавено дека е украдено, дека го нема? Како нема никакви снимки од таа зграда каде меѓу другото живее и онај што работеше во во она агенција за државна безбедност. А, директор што беше. Како нема никакви камери таму у таа зграда у која живеат високо и околу и е зграда на 100 метра од владата и на 300 400 на 200 метра од министерството за одбрана и на 400-500 метра од местото на одржувањето на самето Како нема камери, како нема снимки, како нема... И како не е барано аутото украдено, како не е најдено. Човек, со истечена регистрација да вози третиот ден, ќе го фатат по некој Марфијеви закон. А истечена ти е, ја ово, она, 500 евра. Овие не фатат. Тоа е број еден и број два, Криењето на сето тоа, вамо е, тамо е, овде е, онде е, колку за да мине самитот, дава назнаки дека може би организацијата на целиот овој настан била поширок. Нелогиката во сето тоа е дека киднапирањето било само за изнуда и за пари. Кој пари се толку важни за да убиеш двајца? Кој пари се толку важни за да убиеш дете? Тоа не се во прашање милиони. Наводно бил некој стан. Колку може да е стан? 100.000 евра. Еве грешка, сум 150.000 евра. Ма тоа не се пари што го решават животот. 150.000 евра. Не се пари, не се 15 милиона. Не се ни милион и пол. 150.000 евра што може да ти решат. Особено ако си нешто заглавен, ако дужиш или ако имаш некоја организација која треба да ја покриваш, не знам, партија или така. Се палчо толку да бил без пари, тоа е големо прашање од причина што сепак имаше тој некој недвижни и самата зграда таму има недвижни. Дали е тоа под залог, дали е каде е што е. Меѓутоа па има ше скупо и добро опремено студио таму некаде кај адвокатската улица каде е, кое му е опремено од некој бизнисмен од Кочани, кој му купил све, камери, микрофони, ова, она едно друго. Значи Врти се, че 15, 20, 25, 30 евра зависи од што се што се алаткиве. Е, ако не е финансиски моментот, самото киднапирање, кој е моментот? Има многу, многу Ни една од овие што кажувам, не тврдам дека е дека е вистина тоа. Не тврдам, ду, дури не тврдам дека е и близко до вистината, него само ги отварам, ги размислувам јавно со вас, сметајќи дека и вие ги размислувате, значи овие денови кај да отидев. Да влезам, да нешто да копам, не знам, филтер за улје за аутото, примерно, или да да влезам у некоја продавница за нешто или у некоја кафана. Ту прилебе, у низ копие, низ... Секај е само е тоа, повеќе. Чекај, знаеш, тој, ама овој зошто. Сите сме со теорија. За тоа, зашто е тоа така, е виновна пред са, полицијата и Оливер Спасовски. Они се абсолютни виновници. За овој хаос, бидеќи прво не го на време, може да го спасат девојчето. Крвта на девојчето не е само на раците на палчо, туку и на полицијата преце на Оливер Спасовски. И второ, што се абсолютно збунети околу ова што, што се случува, што се дешава. Абсолютно. Uh, има имбецилни изјави, во, не знам, Стево Пендаровски, кој инако не го викна во Аргентина, во Буенос Айрес. Ги викна сите од цел свет, Стево не го викна, не го, не го Он вика, ја да ова, ќе дадам допис или што и да е, ќе му пишам на Ердоган, да го испред, што порано да го испредат Палчо. Па не треба да се јавуеш ти со пред, треба... се, веќе си треба да испратиш тоа, ако си толку загрижен претседател на држава граѓани на држава родител на дете и така Тоа веќе се треба да испратиш во првиот момент дајте него така да многу нејасно ти во вакви случаи никош не, може да на крај да се дознае вистината ќе ве на убиството на Мар, Мартин Лутер на Кенеди на Одноставно тешко дека може да се дое до до правата вистина меѓутоа тоа не ни пречи да, да размислуваме што е можно да е вистинската причина да човек се претвори во монструм да едно едно човечко битие заколе за колесо нож а друго невино девојче да го реши со со пиштол во глава предходно со според судски наводи и судска пресуда како доказ на насилно насилна историја истиот тој човек да се тепа сопствената ќерка со боксови по глава која била малолетна да заим, да размислуваме нешто повеќе Гледајте ме во петок, треба да имам интересен гостин. На тема која никој не ја отвори. Барем не ја отвори од аголот од кој јас сакам да ја отворам. Пријатно и со здравје.